За оние кои што се од самиот почеток со нас, веќе споделив дека ќе зборуваме навистина за интересна тема, за нешто кое што сметавме дека и помалку знаеме, односно неопходно е малку повеќе да се зборува, да се едуцираме и да се запознаеме. Каква е состојбата со иницијативата за геопаркови во Македонија, докаде е тој процес и проект кој што трае повеќе од 5 години. Ако зборуваме за нашата убава земја, која што располага со исклучително богато геолошко, природно и културно наследство, секако ќе се согласиме дека тоа заслужува да биде препознаено, заштитено, но и промовирано и сето тоа да биде еден одличен двигален за одржлив развој. И токму затоа започна и оваа иницијатива за воспоставување на геопаркови, современ пристап кој што ја обединува таа заштита на природата, науката, образованието, туризмот и локалниот економски развој. Кога зборуваме за она кое што го поседува нашата убава Македонија, она за кое што можеме да се гордееме и верувам она кое и тоа како би го искористиле други држави доколку го имаат, тогаш веројатно ќе треба малку повеќе и поодговорно да пристапиме кон вакви иницијативи и проекти, да одадеме малку повеќе внимание и се разбира побрза реализација, за разлика од она кое што го имаме сега, ако зборуваме од страна на поддршка, достапност и можност да тоа го видиме веќе конечно на дело. За геопарковите во Македонија каква е замислата, како тече проектот, кои се местата кои што се потенцијални за геопаркови и што на крајот би значеле тие за нашата Македонија, ќе зборуваме во продолжение со креаторот на проектот и менаџер Игор Ристовски, кој што мене искрено ми е задоволство кој е гостин денеска во нашето петочно издание, заради тоа што Игор, вие сте по потекло од Македонија, но веќе 10 години живеете во Австралија и се уште сте на релација Македонија и Австралија, заради тоа што некако таа нишка кон сопствената земја или родната земја си стои, а да речеме дека од навистина важно значење за сето она кое што го имате како искуство, како знаење, работа и кое меѓу другото денеска ќе го споделиме со нашите гледачи. Добро утро и добро дојдовте во Утринска неделна. Добро утро ви, благодарам на поканата и многу е вака значајно што на последната емисија ја затвараме со оваа тема, која што ми е исклучително значајна и при срце. Сега накратко, геопарковите како концепт, тие се уникатни територии каде што има геолошко наследство, природно наследство, културно-историско наследство и останати видови на туризам. И најчесто зборуваме тука за екотуризам, како што се качување по карпи, бициклизам, одење во природа, наблюдување на птици и така натаму. Кајакарење, значи има мал милион работи кои што се вклучени тука и сето тоа е во контекст на и за локалното население. Значи, за локалното население да просперира и економски и секако регионот да стане познат и предпознатлив како бренд во светот. Има две асоциации, Европска геопарк мрежа и Светска геопарк мрежа, и двете се инициирани од УНЕСКО. И мене како идеја ми се роди ова, затоа што јас порано работев за УНДП и преку УНДП правевме стратегија за биодиверзитет со моите бивши професори, сите беа таму, покојни Љупчо Меловски, Свето Крстич и така натаму, да не ги редам сите. И во стратегијата за биодиверзитет имавме цел број 4, беше да се формира геопарк во Македонија. И сега 2019 преку фондовите на Централна европска иницијатива, преку КЕП програмата или Know-how Exchange програм, таа е главната им е канцеларија во Трст. Тие поддржаваат проекти и пренесување на знаење од Италија кон западно-балканските земји. И земавме еден проект, добивме во вредност од 40.000 евра, кој што 20.000 беа грант, за да донесеме експерти кои што би можеле тука да соработуваат со нашите експерти и да се зајакнат капацитетите и да се отвори можноста за прв геопарк. И сега локациски јас го
налетав на еден труд на Анита Тодорова, која што е од ПМФ, од кај професорот Ивица Милевски и со неговиот тим веднаш стапивме во контакт и они беа отворени за соработка. Исто така Универзитетот од Штип го вклучивме со мојот бивши професор Блажо Боев, затоа што он е експерт за геохемија и е единствен, мислам, во Македонија, само син му го наследи истото. А геохемија е еден од работите у геопарк, што мораш да ги имаш. Значи, тука збориме за кога ќе кажеме геологија, не е само геологија, него и геохемија, геоморфологија, значи релјеф од карпите како се структурирани и како тоа течело низ историјата на создавањето на земјата. И со Универзитетот од Ферара стапив во контакт, тие беа многу заинтересирани за соработка, потоа го вклучивме и Универзитетот од Болоња. И така се направи еден кор тим кој што работеше на проектов од 2019 и сега цела среќа, несреќа не затекна ковидот. Да. Во тој период, па несреќа беше што не можевме да се состануваме толку често, све беше онлайн претежно, меѓутоа среќа беше па што кога идеа на терен професориве, немаше никој, значи беа изолирани, сами можеа да земаат проби. И така се земаа проби од 20 на локации. Значи земавме проби од Кокино, горе Старо Нагоричане, се земаа проби од Кратовскиот регион, пошто имаше иницијатива претходно Кратово Злетово да стане геопарк, меѓутоа со швајцарски грантови, меѓутоа не успеа поради немање инфраструктура и несоработување меѓу градоначалниците. И се земаа проби од Демиркапија и од Прилепскиот регион. Као што Маркови кули е исто така има потенцијал за геопарк. Овој регион е одбран, Демиркапија, Неготино, Гевгелија и Кавадарци, бидејќи има исклучително важни и ретки минерали. Да го напоменеме алшарот, кој што сите го знаат, алшар и лорандитот, кој што е уникатен во светот, го има само 50 на тони во Македонија и уште во Казахстан или Узбекистан најдоа сега. Толку, значи на две места во светот го имаш. НАСА е заинтересирана за него, бидејќи сметаат дека прават експерименти со сончевото неутрино и сметаат дека може да се создаде и вештачко сонце ако има доволни количини. Сега проблем е што немаш доволни количини. Да. Така да они експериментираат со некои други работи, го мешаат за да видат што како ќе испадне. Меѓутоа НАСА долги години беше и во Југославија, работеше со тимот на Блажо Боев на таа тематика. Така да тоа може да се направи уникатен да биде истражувачки центар кој што би привлекол туристи од цел свет. Геопарковите веќе се бренд, 241 геопарки има во светот, моментално 51 земја се вклучени. Австралија, кај што сум јас, е мачи сега исто иницијатива има за првиот да го отвори. Значи не е така лесно да се создаде, треба да се создадат услови, треба да се формира тим, треба да имаш стручни соработници кои што би работеле цело време. Да. Сега за да имаме да речеме слика, за колку време од оние кои што се создадени во светот и веројатно имат информација, колку време доколку се тече како што треба, се создава еден геопарк, бидејќи ако ние зборуваме за иницијативата кај нас и за вашата очигледно голема желба тоа да го направите со оглед на тоа што нели живеете и работите во Австралија, па и со останатиот тим и очигледно со пречките со кои што се соочуваме кај нас, и тоа се уште трае бавно. За колку време, доколку сега како што треба би се создал еден геопарк, за кој што слушнавме само еден мал дел, ќе кажеме во продолжение и подетално во однос на придобивките, за кои би требало да бидеме свесни, колкава е временската рамка? Ако сте Грција или Кина, можете за 2 години, 3 да го направите. Меѓутоа, ако не сте Грција или Кина, тогаш може да биде подолг, 4-5 години трае. Зашто ова кажувам? Затоа што гледајќи го Џердап у Србија, што е првиот национален парк, национален парк и геопарк е, тоа е двете во едно, да. Првиот е у Србија, сега прават и второ на Фрушка гора, сакаат да отвараат.
тој процес траеше околу 5 години, 6. Зашто? Затоа што тој таму со национален парк кога ќе врзеш подруго е, треба да се договориш услови, треба да се разграничи што е забранета зона, што не е забранета зона, затоа е полесно да не е национален парк и затоа е баш одбран овој регион. Меѓутоа треба да има некои природни реткости, а регионов има. Да. Само ќе напоменам, има 4 по Bird Directive на Европска унија, има 4 области за птици значајни. Демир Капија е еден од двата најголеми орнитолошки, значи кај што птици од цел свет доаѓаат, и египетскиот мршојадец го има, кој што е редок и така натаму. Имаме Butterfly, што е за пеперутки на Кожув област, која што е уникатна, и во Алшар има некои растенија што само таму растат и уникатни се, значи растенија што растат на арсенови почви и на прљави почви, така да ги наречам, антимон и други работи, кои што може да се користат за пречистување на почвите. Се имаше експеримент, зема од таму ги однесоа у Велес да ги пречистуваат од топилницата. Меѓутоа неуспешно беше, за жал, бидејќи таа само таму успева и ендемичен вид, само на Алшар може да успее и се чудат како, зашто, меѓутоа тоа е уникатноста на тој регион. Да. И се повеќе треба да бидеме свесни за уникатноста на многу нешта кои што ги имаме, природни убавини и богатства кај нас, и сето тоа да знаеме да го искористиме, но за жал минатото не ни го кажува тоа, ама сакаме да бидеме пооптимисти за иднината и некако да бидеме нели понасочени кон тоа. Само да кажам, до 3 до 5 години реков, затоа што УНЕСКО има 310 критериуми кои што треба да ги исполниш и апликација која пополнуваш и ја поднесуваш до УНЕСКО, и они после праќаат експерти нивни кои што може да биде од било каде од светот, например може од Кина да ти пратат или од Финска или од негде. И доаѓаат тука 3 месеци и гледаат како тоа функционира, дали функционира. Еден од критериумите е, например, да имаш 10 научни трудови објавени во Impact Factor списанија. Ние имаме до сега 7, затоа што Блажо Боев и неговиот тим имале претходно работено. Јас сега со проективе изминатите 5 години уште 3 објавивме. И тоа еден со Ферара го објавивме во Фиолити, што е еден од најпознатите списања за геологија. Значи, останува уште малку да се дополни тој критериум, за да дојде... Да, за да дојде апликацијата спремна да биде. Да, и посетата од представници од УНЕСКО, така и да се процени со Друг критериум е ГИС, например, да имаш исцртано датабази, мапи, да знаеш подлоги, какви се почви, ерозија и така натаму. И тука многу ми помогна и професорите Ивица Милевски и мојот професор по ерозија Дарко Блинков, Иван Блинков и многу други експерти од Шумарски факултет и од Земјоделски факултет, кои што исто као мене, ќе споменам Душко Мукаетов за почви, експерт број 1 во Македонија. Значи имаме тим кој што и сака да направи и навистина сака нешто да се креира во регионот, што ќе биде препознатливо. И формиравме, за таа цел формиравме 2021 на комитет или борд, кој што има 3 компоненти, значи научен борд, кој што јас сум таму, бидејќи јас сум и национален експерт за климатски промени. Да, и тоа ќе споменеме. Таму е Иван Блинков, таму е Сонја Липиткова, Ивица Милевски, како што реков. Имаме едукативен и туризам комитет, каде што се Владко Србиновски, каде што се многу други експерти, од Милена Талевска, професорката од ПМФ. Ние забележуваме фотографии, тоа е дел од она кое што ги имавте во склоп на проектот. Тој беше завршен настан. Во 2021 што го правевме и после тоа земавме уште еден проект преку Western Balkan Fund, кој што беше во соработка со Универзитетот од Нови Сад. Бидејќи Универзитетот од Нови Сад работи на методологија наречена GAM или Geological Assessment Model, со кој што ги проценуваат уствари местата значајни
и јас стапив во контакт со нив за да дојдат и кај нас да направат анализа таква, која што е пак потребна за апликацијата пак. УНЕСКО налага 40 да имаш такви, од кои што 5 треба да ти бидат уникатни. Да. Вие сте се разбирали нормално длабоко навлезени во сето тоа, што за нас, пошироката јавност, веројатно представува така малку нејасна тема или област, или можеби не доволно доближена до македонската јавност, заради тоа што некако сме се запознале ние за иницијативата за геопаркови, но не сме ја толку елаборирале, заради тоа што пред се ни требаат луѓето кои што се дел од проектот како вас, ако и сте од време на време тука, а истовремено и можноста да некако на еден, да речеме, основен начин го доближиме тоа пред се како идеја, но и да ја подигнеме свеста што е она што треба да се направи и она кое што го поседуваме, заради тоа што покри критериумите кои што ги споменавте, нели тие експерти од таа област веројатно тоа добро го знаат, но исто така е важна поддршката од државата каде што тоа се прави пред се и можноста да се елиминираат пречките со кои што за жал не само за вакви иницијативи и за други се соочуваме. А тоа се пречки кои брзо би се елиминирале доколку си имаете така малку повеќе разбирање, малку повеќе знаење и достапност до институциите или луѓето кои што се одговорни за тоа. Како вие стоите на тоа поле? Така, ние сме доста транспарентни, значи имавме веб страница која што за жал веќе не ја држуваме, каде што све објавувавме, направивме акциски план, изработена и многу други работи, мапите беа поделени све што имавме собрано. Имаме Facebook страница на која што преку социјалните медиуми гледаме да допреме и до помладата популација. На неа имаме преку 3000, значи, следбеници. Главната пречка е што например градоначалниците на 4, нашето е 4 региони, има геопаркови во светот и по 20 општини се вклучени. Меѓутоа кај нас 4 беше се општини. Како пример ќе кажам, Лазар Петров, кој што беше еден од иницијаторите, градоначалникот на Демир Капија, веќе не е таму. И сега новиот кој ќе дојде треба да го запознаеш повторно со иницијативата, да, и се друго. Во министерството иста приказка, значи Каја Шуков. Да ги кажеме Демир Капија, Кокино, Алшар и Прилеп, поштеднаш да кажеме, за тие се зборува. Не, конкретно овој предлог наш е Демир Капија, Гевгелија, Неготино и Кавадарци. Аха, овие се од пред. Да, Прилеп и овакво беа анализирани со проектот, меѓутоа решивме да не ги земеме нив, затоа што една општина или две општини ретко успева таа приказка, треба да имаш повеќе и немаше толку уникатни работи, како што ви кажав, критериумите се строги многу, а Неготино има слон или најден е мамут од таму мицогенскиот период, имаме океанскиот офиолитски комплекс кај Демир Капија, значи уникатни работи, геотермални води кај на Кожув. Генерално проблемот е тоа што се менуваат. Да, структурите се менуваат. Структурите и треба одново и одново да се објаснува проектот. Да, значи ние доставивме мислење до Министерство за животна средина. Министерство за животна средина е као фокал поинт, да го речам, за УНЕСКО. И таму секторот за биодиверзитет е главен. Значи, ако немаш мислење од него позитивно, не можеш да поднесеш апликација до УНЕСКО, ниту па нешто друго да правиш. Сега поднесовме до министерката Каја Шукова план, 5-годишен план со вработени лица со што сакаме да правиме наблюдувачница за птици, да се обележат патеки, такви некои, да речам, но сигурно нов министер, па треба и одново да се објасни. И тие беа мали пари, мали иницијативи кои што и на кои ти треба години да ги земеш со мали проекти, грантови, а ЦЕИ, Централната европска иницијатива, која што е од италијански грантови највеќе поддржана, сакаат да инвестираат. Тоа докажува дека лани ми дадоа 2 проекти во регионот. Едната со Неготино бевме со невладина, друга беше у Демир Капија, на која што и јас бев лично. Во Демир Капија беше многу интересна темата за дигитални номади и како се донесат дигитални номади за го зголемат екотуризмот во регионот. А тој регион е многу погоден за дигитални номади и донесов експерт од Италија што е дигитален номад кој што не рекламираше таму, не промовираше у Италија и благодарение на него
ми кажа од Демиркапија дошле тура цела 20 на луѓе кои што од Италија кои што го гледале него и сакавме да видиме пошто природата беше фантастична. Значи успешна приказна може да се направи, само треба малку повеќе. Така. И таа успешна приказна многу лесно може да се представи на оние кои што доаѓаат нели од надвор, поточно туристите кои без геопаркови се воодушевуваат на природните убавини кои што ги имаме, да не зборуваме кога и би ги имале и кога би ги доживеале или искусиле на тој начин како што и треба да бидат. Геопарковите се во раст, бидејќи туристите сега не бараат типично насместување, кидам у хотел и ќе се бањам у базен или на море, него новите туристи бараат, новата генерација посебно, овие што се што ги викаат алфа генерација, бумери, не знам како. Тие сакаат повеќе, значи сакаат да разгледуваат, сакаат природа, сакаат да пробаат гастрономија, каго сака вински регион, ако е да проба вино. Тоа спаѓа во алтернативен туризам, точно, така? алтернативен туризам. И тоа се повеќе во раст. Раст. Тие се викаат лохас, уште пред 10 години ги дефиниравме, лохас туристи кои што доаѓаат тука за да уживаат у природа и кои што се грижат за да не оставаат јаглероден оттисок, се грижат за климата и така натаму, као Грета Тунберг, да речам. Таква генерација. Значи, се раѓа сега, кои што се паметни и гледа одма на телефон. Ако хотелот има нешто што не му се допаѓа, не ти доаѓа. Значи, или местото. И што повеќе е односно изголемување на бројот на туристи кои што сакаат да шетаат, да истражуваат, не да седат all inclusive хотели и да јадат, да пијат и толку. Ако шетаат повеќе и истражуваат, па повеќе заработка е за регионот, зашто и повеќе и за нечи така, и запознавање со регионот, и кога зборуваме за развој на тој, за рурален развој или за промовирање нели на она кое што го има, ние имаме навистина делови од нашата земја каде што треба и да се истакнат, да се покажат, промовираат и презентираат. Значи само да ги споменам у иницијативата, да не ги заборавам, Звонимир Будимировиќ, што е на музеот на вино прв во Југославија, он беше новинар порано, иначе србин е, живее во Демиркапија долги години. Ристо Стојанов, кој што невладината ја оформивме таму, со синовите негови Тошо и Игор, ми помогнаа многу. Значи, они ги водат работите тука малтене, а дека се вклучувам. Владо Србиновски, кој што ми е... Од Балканија. Да. Често доаѓа и пријател. Наши професори сите, да не беа они, немаше да има ништо од ова. И иницијативата трае, значи, полека работиме на исполнување на тие критериуми. Еве, носиме и од други геопаркови, значи, 3 конференции имавме до сега, 3 пати ги носиме од другите балкански геопаркови, значи зборам Џердап, Вис, Караванке, од Словенија. Која ви е прогнозата? Кога би го имале првиот геопарк? Па, би сакал да ви кажам за 2 години, ама не знам како ќе се одвиват работите, навистина, затоа што и се зависи од финансискиот аспект. Финансискиот аспект е најважен. Всушност, затоа што овие мали грантови што ги взимаме за конференции, за настани, ќе ти дадат, например, 10.000 евра и ти треба да направиш хотелски престој, да им платиш авионски карти и ништо не останува за други работи. Разбирате? Да, но треба ние како држава да процениме што е приоритет и за што треба да се даде таа финансиска поддршка. Веројатно ова ќе го класифицираме во приоритети заради тоа што би било и добар фидбек за државата и економски прилив, односно раст во тој дел. Да, и бидејќи геопаркот една од целите е да се зголеми едукацијата и науката во регионот. Затоа и целта ние отвараме невладини постојано и значи отворивме во Неготино, направивме соработка со Ековите од Неготино, отворивме сега Блашница во Кавадарци, така да во секоја општина имаме невладина која што би можела да аплицира утре на некој повик. Овие ИПА фондовите постојат прекугранични, со Грција може да се направи соработка, како што кажав, Грција има многу геопаркови и секоја година отвараат они. Сега последен Кефалонија го отворија. Кефалонија не е ништо посебно, ако ме прашате, мислам сум бил таму. Ама ќе ни в процесот побрзо оди. Побрзо оди, затоа што двајцата главни се у европската мрежа, председателот и подпредседателот се грци. И ме разбирате, и затоа. Да, и тоа е веќе, да. И они веќе ја знаат шемата и шаблонскија, да. Да, така е.
Иако верувам дека имаме уште многу можност за разговор ќе имаме, но имаме ние уште многу да разговараме, иако времето ни е ограничено и затоа јас би сакала до уште оваа некоја минута која што имаме да ја искористам во однос на вашата работа и на вашето знаење генерално, кое што исто така треба да се искористи. Вие сте еколошки инженер, тоа е вашата работа и професија во Австралија, таму каде што работите и живеете. Исто така споменавте национален експерт за климатски промени, и ако зборуваме за состојбата со која што се соочуваме ние како држава и за жал последното нешто кое што ни се случи во Гостивар. Да. Завчера, да, што навистина е фрапантно и како податок и како информација која што пристигна кај нас. Што точно значи еколошки инженер и во однос на оваа работа и во однос на тоа како тоа функционира во Австралија, што е вашата работа, колку контроли треба да се направат пред нешто да се случи, како изгледа се тоа? Мислам да направиме една, да речеме, споредба или... Така. Кај нас еколошки инженери бевме 3 генерации. Тоа беше на Тодор Кралев, беше декан. 2001 завршивме, првата генерација. Идејата беше да се вработат по цементара, по скопска пивара, по фабрикиве и меѓутоа повеќето од нас продолживме како консултанти на проекти бидејќи не најде на слух кај приватниот сектор. И поради знаете какви се ситуациите кај нас, партиски не си погоден и така натаму. Јас работев лично и во двете најголеми компании, и во ГЕИНК и во ГИМ, Градежни институт на Македонија, и на инфраструктура, патишта, проекти, железнички станици, што друго работевме, значи тирзови, овие индустријските зони, нели, некој сака да прави нешто. И работите испитување на теренот, односно можноста да се дадат податоци за градење или да. И дали може да се гради или не може да се гради. Например, имаше иницијатива во Галичица да се прошири патот. Тоа се го одбивме. Значи ти даваш мислење дали позитивно или негативно. Имаше и за водно до крстот да се направи ски, ако памтите. Имаше МЕП со идеја да направи жичара исто Галичица во Охрид. Такви идеи некои пропаднаа, што не беа еколошки погодни. Меѓутоа, кај нас процесот се дава на мислење у Министерство и Министерството решава, некојаш и решава против волјата наша, да. Значи, ние ќе кажеме не, преку ноќ ќе стане да. А во Австралија, за споредба, све си е средено, они имаат и стратегија и за регионот, и значи точно знаат каде ќе се развива кога. Значи, оваа година го планирам АБЦ, наредната година тука. И нема отстапки од тоа и некако полесно се поминува, нема она бирократија црвена лента. И веројатно што ме дадена работата да се истражи од страна на експерти, тоа е прифатено во конечниот одговор. Да, кажеш ти дека не може. И тоа е. И се гледа да се губат некојаш пари, милионски суми се губат, ама не оди на штета на екологијата. Пред да доам јас, например, тука два проекти што ги одбивме, ги кошта инвеститорите 15 на милиони, ама сака да го уништат цел, со проектот ќе се уништаше коралниот гребен, значи што е уникатно нешто во светот и заштитено е од ЮНЕСКО. И таму веднаш се вели стоп и нема понатаму. Не можеш да испушташ отпадни води директно во мангровите тие што им се као растенија. Тие се заштита и од ерозија, меѓутоа да не бега земјиштето, меѓутоа и заштита и од големи бранови, од поплави, од такви работи. Строго конкретизирани правила, закони, нешто кое што и се знае, тоа е 20 метри, 50 метри можеш да градиш, не можеш понатаму. Кај нас 50 метри може, не може, ама и ќе пробам 55. Значи ме разбирате? Или се иде кога се гради зграда, се иде до улицата, не се остава простор за до ивицата на улицата. Да, и се гради се почесто зграда и не се остава простор за нешто кое што треба да биде. И за зеленило и за останати работи. А има Светската здравствена организација, има некои пресметки направено, 9 метри квадратни ни се потребни зеленило под човек. Се ако рачунате за
правевме пресметки у УНДП која бев, немаме ние доволно зеленило у Скопје за сите граѓани. Да, и тоа е очигледно и без да мериме и Без правиме, да правиш нели? пресметки, така, Тоа мислам се гледа и се чувствува и во однос на загадувањето и генерално немање зелена површина каде би можеле да се А и за се направи нешто, тоа е исто друга разлика. За се направи нешто тука у Македонија мораш да чекаш од европски пари и грантови. Линданот не можеме да го исчистиме веќе колку 20 години, 24 се збори за Линданот да се исчисти од Охис. Меѓутоа нема, имаше некои швајцарски иницијативи, ќе дојдат, ќе видат колку е тоа загадено и немаш. Бегаат, имавме проблеми со 600-валентен хром. Јас сум бил лично у крзнарата, например, Димко Митрев у Велес, кај што од 600-валентен пречистителна станица им дизајниравме на 3-валентен хром да се сведе, зашто не е штетен за околината. Ама сведе тоа со пари од Австрија, од вамо од таму. Нема иницијативи од приватниот сектор, а у Австралија приватниот сектор инвестира све, имаат тие големи хабс ги викаат, кај што се собираат јас ти и уште 20-тројца и даваме пари за да се реши проблемот. Тоа го нема кај нас, значи. Уште многу треба да работиме очигледно, да, на подигнување на речеш други се луѓето мигрираат. Едукација за тоа што се случува. А луѓето у Австралија мигрираат од Европа, оние тука доаѓаат, не. Да. Значи они доаѓаат од Холандија, од Италија, од Германија. Пак од овде доаѓаат, не се нешто од кој знае каде, од Марс не се. Да, но пак ќе речеме дека системот е тој кој што ете некако го насочува тоа и нормално свеста на граѓаните кои што живеат таму, иако и таму нели ги споменав ти коалите, исто и тоа се запазува како еден заштитен вид, како нешто кое што не треба да наштети. Да, интересен случај со коалата е до 2020 не беше забранета, не беше прогласена за заштитена и односно vulnerable тоа се вика на црвената листа. После пожарите 2020 ако ви текна имаше големи пожари во Австралија. Изгоре не знам колку шума и 1 милион и нешто животни умреа. Значи многу изумреа и ептен им се намали популацијата. После викаат шок, после пожарите не можеле да се размножуваат, не сакале да јадат, имаа проблеми со. Ама тоа се следи, све се мониторира, има факултети што финансираат тоа. Значи, дебели пари се уложуваат у мониторинг и следење. А кај нас, освен рисот, ја не знам друго што се следи, за што се дава пари. Така е. И кај нас очигледно не и за било кој домен кога зборуваме, очигледно многу повеќе работи се неконтролирани или нешто кое што на крај го добиваме ете вака како ваков резултат и нешто кое е директно на штета на граѓаните. Но еве има примери, имаме луѓе, наши луѓе кои што може да не ги донесат тие примери и не треба многу да измислуваме, нели? Се е измислено. Можеме само да земеме некои примери и некако посвесно да се насочиме, посвесно. Видиме волјата е најважна, нели? И ако сакаме тоа така да биде, па ајде да речеме дека секој од нас е одговорен, но и како индивидуално, така и колективно. Јас ви посакувам успех во овој проект иницијатива за геопарковите и посакувам што е можно побрзо создавање на геопарк кај нас. Слушнавме зошто. Ќе зборуваме, верувам, и во нашата следна сезона многу повеќе за тоа, се со цел да се едуцираме и да го доближиме тоа повеќе до нашите гледачи. И ќе се задржиме и ќе посакаме таа прогноза до 2 години, да добиете целосната поддршка и да може да уживаме како ние, граѓаните тука, така и оние кои што ќе дадат надвор. Ви благодарам за гостувањето и за можноста што времето кога го имате тука во Македонија да одвоите за да бидете студентска на тоа. Благодарам.